9 часот и 20 минути веќе не е точното време, што значи дека ние продолжуваме со нашето дружење. Ме подсетувам уште еднаш дека Симона и Диджа Пейневе дружат од Штипското студио на канал 77. Денес уште еднаш ќе ве прашам, сите вас кои што моментално слушате радио, без што мислите дека вашиот живот би бил подобар? Што е она што уште, ете, веднаш може би сакате да го исфрлите од вашето секојдневие и мислите дека без тоа ќе биде вашиот живот подобар. Ете, јас минатата седмица ви напоменав, сите вие кои што сте слушале, сигурно паметите дека ви кажав дека ако пример не пијам кафе секојдневно, мислам дека животот мене лично би ми бил подобар. Замислете сега да не постои зборот стрес. Значи ќе зборуваме за стрес. Каков ви би бил животот без стрес? Замислете да немате буквално никакви нервози или пак никакви стресни ситуации во вашиот живот, туку ете, онака, да ви оди секако што е, нели, подмачкано, да немате стрес на работа, да немате стрес по дома, да немате стрес никаде. Не верувам дека, нели, некој од вас снимал некоја стресна ситуација или некоја стресна незгода. Во денешно време, повеќето од вас, ета, ке ги земам за пример скапите мобилни телефони, значи повеќето од вас знам дека имате скапи мобилни телефони. И сега замислете кој стрес го доживувате кога ви паѓа мобилниот телефон од рака, кој што ете може би чини 40, 50 илјади динари. А мислам дека уште по-стресно е што го ви паѓа, односно вашиот мобилен од рака, го кршите мобилниот, а уште може би не сте го исплатиле. Значи, од ова, моментално, во 21 век, по-стресна информа, односно по-стресна незгода, мислам дека нема. И мислам дека вашиот живот не би ви бил, односно, подобар без стрес. Замислете, станувате рано, наутро немате никаков стрес, не чувствувате нервоза, не чувствувате стрес, што и да ви кажувате, ета, пример, вашите колеги од работа, вашиот шеф, вашиот директор, вие не чувствувате никакви нервози, немате никаков стрес. На работа, рековме, мислите дека се ви оди како подмачкано и така натаму и така натаму. Додека ите вие може би размислувате за вашиот живот и каков ќе ви биде вашиот живот или какво ќе ви биде вашето секојдневие без стрес или без стресни незгоди, без стресни информации. Ете, повторно се вклучуваме директно од Штипското студио, каде што тук модов да се до 10 часа две дружат Симона и Диджа Пине. Рековме дека, односно зборувавме за стрес, како ви би бил животот доколку не постои стресот, не постојат стресните ситуации кои што верувам дека некаде 80-90% од вас ги имат, односно ги доживувате. Може би и вашиот живот ќе ви биде подобар, доколку ги сфрлите оние отровни пријатели или јас би рекла оние пријатели во наводници, или пак доколку престанете да јадете брза храна, или пак мислите дека вашиот живот ќе биде подобар доколку не одите воопшто на работа. Замислете, станувате рано наутро и нема работа, не одите на работа. Како и да. Инако сите ваши коментари и лични мислења Македонија уште веднаш може да ги напишете на нашиот фанпејдж на социјалната мрежа на Facebook. Таму ќе не најдете под нашето име Радио Мрежа канал 77. А исто така сите ваши коментари и лични мислења ќе може да ги напишете на вебсајтот argeta-без.com. На овој сајт оставете ги вашите коментари, а јас за многу кратко време ќе се вклучам повторно во Итер за да ги прочитаме нормално и да коментираме за сето ова. Да ве подсетам само дека слушате добро, значи дека сите ваши лични мислења, сите ваши коментари од наши слушатели ќе се добијат, односно тројца наши слушатели ќе добијат персонализирани награди во вредност од неверојатни 50 илјади динари. Слушнавте добро, 50 илјади динари, што значи би било добро, ете уште веднаш, добро да размислите без што вашиот живот би бил подобар и да напишете. Споделувајте заедно со нас без што твоите секојдневни моменти би биле подобри, усвоите награда во вредност од 50 илјади динари кои што ќе ви помогне да стигнете и до подобри нели секојдневни моменти. Рековме сите овие работи, односно сите ваши мислења, коментари, треба да ги напишете. Уште еднаш ве потсетувам на нашиот фанпејдж на социјалната мрежа Радио Мрежа канал 77 и на вебсајтот argeta-без.com. Се надевам дека запомнавте добро. Ги очекувам вашите коментари, ги очекувам вашите мислења. Канал 77.
9:51, вие си уште слушате Радио Мрежа, канал 77 и си уште се дружите заедно со мене Симона и со мојот драг колега, тоа е Владко Пине Кралев, или вам познат како Диджеј Пине. Рековме дека доколку сакате да си добиете персонализирани награди од неверојатни, навистина неверојатни 50.000 динари, треба да ги оставате вашите коментари за тоа што мислите, без што вашиот живот ви би бил подобар. На нашиот фанпејдж ќе ги оставате сите ваши мислења и коментари на социјалната мрежа на Facebook, Радио Мрежа, канал 77 и на вебсајтот argeta-bez.com. Имаме ние добиено моментално неколку коментари од наши верни слушатели, односно слушателки. Да ја поздравиме Весна Никовска, вели: мојот ден би бил подобар или мојот живот би бил подобар со насмеани лица, а без што би бил подобар? Би бил подобар без празни души, доколку не постојат празни души во мојот живот, што знаеме дека и празни души нели имаме на секој чекор, сигурно мисли на злобни пријатели, односно негативни луѓе, стресни луѓе и така натаму и така натаму. Ја поздравуваме Весна Никовска, која што го оставила незиниот коментар на нашиот фанпејдж на социјалната мрежа Facebook, исто така и на вебсајтот argeta-bez.com. Инаку да ве потсетам дека на овој вебсајт, освен тоа што ќе може да оставате коментари, исто така може да оставате по некоја фотографија, ни фотографија од вас, туку фотографија. Примерете, Весна Никовска оставила дека мрази празни души, може да најде некоја таква фотографија која што ќе може слободно да ја постира. Кога ќе се вклучите на овој вебсајт, веднаш на насловната го имате сет ова, така да нема шанси, јас би рекла, да промашите. Да ја поздравиме и Моника Никовска, го оставила својот коментар, вели дека мојот живот би бил подобар без бубачки во него. Јас мислам дека ете девојчето има, односно нашата слушателка има фобија валјда од инсекти, па ете затоа го оставила овој коментар, но да, навистина добра, веле мојот живот би бил подобар без бубачки во него. Интересно. Вие не заборавите дека уште може да ги напишете вашите коментари, да размислите без што вашиот живот би бил подобар. Рековме доколку сакате да си добиете персонализирани награди во вредност до 50.000 динари, кои што нели ќе ви помогнат да стигнете до подобро, јас ви мислам, секојдневни моменти, односно подобар живот. Македонија, јас овде некада и ќе ви кажам во едно чао, ве поздравувам уште еднаш од нашето Штипско студио. Со ова тема ќе продолжиме сепак да зборуваме и утре, се слушаме утре во точно 7 часот, не заборавајте. Сепак ви благодарам на вашето дружење и ви благодарам за тоа што бевте наше друштво од 7 до 10 часот. Веднаш после мене ќе се преселиме во Штипското, односно не се извинам, во Скопското студио, каде што оттаму веќе спремна, јас би рекла, мојата колешка, тоа е Емили Начас. Голем поздрав до сите вас. За крај само подсетуваме дека главниот одговорен уредник ни е Весна Крстева, водител ви бев јас, Симона Трнинкова, процент кој што и денес, ета понеделнички, мора да признаете дека ве релаксираше со навистина прекрасна музика. Тоа беше мој драг колега Владко Пина Кралев. Продукција е канал 77. Денешната дата е 7 мај 2018. Ве сакаме сите, Македонија. Голем поздрав до сите вас. Чао, чао.